Штип сѐ уште не може да се соземе од дождот. Оштетени се и куќи и улици. Виновна е власта, обвинија денес на прес штипските социјалдемократи, алудирајќи на невремето од пред неколку денови кога во Штип наврнаа 84 литри дожд на метар квадратен. Причините за штетите што ги трпат граѓаните се сѐ уште поплавените улици, оштетените коловози, тротоари, излијаните атмосферски канализации. Тоа е резултат на непрофесионалните изведби, лошо поставената атмосферски канализации и атмосферските шахти, како и запуштените канализациони системи. Во прилог можете да погледнете неколку фотографии на кои што се гледаат оштетувања на улиците, кои што пред сѐ се предизвикани од затворање на атмосферските канализации. Според СДСМ, на сѐ ова ќе му се ставело крај оној момент кога тие ќе ја превземеле власта. Од друга страна, од општина Штип денес не одговорија на прозивките од СДСМ. Пред неколку денови, на слични обвинувања на социјалните мрежи, веднаш по невремето, од општината го дадоа следниов одговор. Штип завчера се соочи со пороен дожд кој донесе над 85 литри вода на метар квадратен. Според статистиката, повеќе вода имало само пред две години, кога градот се соочи со над 100 литри вода на метар квадратен, при што удел имаа излевањата на акумулациите кои предизвикаа излевање на реките. Со оглед на поројниот дожд, штетите во Штип се минимални. Најголемиот дел од улиците, вклучително и ново асфалтираните, го издржаа поројниот дожд, како и коритото на река Отиња, која успешно се справи со надојдената вода. Надлежните служби изминатите два дена ги минаа во расчистување на нанесениот шут низ улиците и на поддршка на населението. Стои во реакцијата од општина Штип.